Лидерот на ДУИ Али Ахмети пристигна во седиштето на СДСМ, каде ќе има средба со мандатарот Зоран Заев. На средбата се очекува Ахмети и Заев да разговараат за поделбата на ресорите и можните министри за новите функции. Според уставот, новиот мандатар има 20 дена за екипирање на новиот владин состав. Заев најави дека сѐ ќе биде готово за десетина дена. СВР Скопје соопшти дека е поднесена кривична пријава против две лица од Тетово и од Скопје поради постоење основи за сомнение за сторено кривично дело учество во толпа што ќе спречи службено лице во вршење на службено дејствие за време на насилните протести во Собранието на 27 април. Бил извршен разговор и со две лица од Скопје вработени во Управата за безбедност и контраразузнавање. Специјалното јавно обвинителство ја обжали одлуката на судијата на претходна постапка за барањето за притвор на бизнисменот Сеат Кочан, првоосомничен во случајот Труст. Според вчерашната одлука, Кочан ќе се брани од слобода, но одземен му е пасошот. Треба еднаш неделно да се јавува во суд и судијата определи гаранција во износ од речиси 900.000 евра во движен и недвижен имот.